Само вчера во регионот се случиле три несреќи во сообраќајот. Едно лице е тешко повредено, а причината е и огромна материјална штета. Кочани и Берово се местата на кои се случиле несреќите во кои, за среќа, загубени човечки животи нема. Во Кочани, возач на автомобил удрил во заштитна дворна ограда. Освен оштетеното возило, возачот поминал без повреди. Во исто време, негов сограѓанин од засега неутврдени причини во централното градско подрачје се превртел со својот мопед. Како последица од сообраќајката, повредениот 24-годишен кочанец ТП е хоспитализиран во Штипската клиничка болница и е надвор од животна опасност. Вчерашниот неделен ден бил баксузен и за беровчани. Се судриле автомобил и трактор. Повредени нема, но констатирана е голема материјална штета, информираат надлежните од Секторот за внатрешни работи Штип. Истрагата за сообраќајките е во тек. Најтешка несреќа во регионот е регистрирана ден претходно, кога кај Штипска Лакавица во сообраќајка едно лице загина, а четири се повредени.